Negatief altijd een goal. Popov. Njegova diagonala. Samo Domitrev. I kraj. Kraj na 61. Gradsko derbi. Судијата Ставрев свири крај. Работнички ја забележува првата победа во пролетниот делот, шампионатот, а Вардар го запишува првиот пораз. 2:1 конечниот резултат. Уште во 6-та минута Работнички имаш убедлива предност од 2:0. Најпрво Херера погоди во асистенција на Ангелов, а потој Ангелов се запиша во листата на стрелци во 6-та минута. Конечните 2:1 ги постави Попов по одличниот центаршут од корнер на Блажевски за конечни 2:1. Ќе ја видиме и статистиката на овој надпревар. Го гледаме почесниот погодок на тимот на